Здраво, дечки, јас сум Кика Авеира и со оваа серија на видеа се обидуваме да ви ги представиме сите факултети на УКИМ, за да можете да ја донесете вистинската одлука, правилната одлука на кој факултет и на кој смер да се запишете. Денеска сме на Шумарскиот факултет, па ајде да видиме што се случува тука. Најпрво добро дојдовте, јас сум Кристијан Цоковски, студент на Шумарски факултет во Скопје, насока шумарство, 4-та година од студиите, воедно сум и претседател на студентите на Шумарскиот факултет. Шумарскиот факултет спаѓа во групата на биотехнички факултети, еден од постариите, формиран уште 1947 година, година да потенцира прославуваме 70 години од постоењето. На факултетот годишно се запишуваат од 60 до 70 студенти. На факултетот во моментот фигурираат, постојат 3 насоки. Едната е шумарска насока, едната е пејзажно дизајнирање и најновата насока која е во моментов градуираат, односно се 8 семестар, екоинженеринг и екоменеджмент. Тоа се 3 различни насоки, сите 3 се програми со 8 семестри или 4 годишно студирање. Можам да кажам дека се современи програми, дека на факултетот имаме тенденција да ги еволуираме или да ги обновуваме програмите побрзо или поспоро, меѓутоа сме имале промени во последните 4 години. Во некои случаи се порадикални, со цела насока етаблирање, како што е во случајот со најновата екоинженеринг и екоменеджмент. Претходно етаблирана е пејзажното дизајнирање пред 10 години. Меѓутоа, тоа не значи дека и шумарската насока не претрпува промени со текот на времето. Инаку можам да кажам слободно дека, барем во рамките на УКИМ, па и во Македонија генерално гледано, на Шумарскиот факултет се поштува голема изборност, односно 40% приближно од предметите се изборни, а 60% се задолжителни, тоа важи за сите 3 насоки. Здраво, јас сум Борис Ницев, студент на Шумарски факултет Скопје, насока шумарство. Значи, нови смер се учат повише дисциплини, од повише аспекти. Например, можеме да учиме, прво се запознаваме со шумската растителност општо и со шумски видови дрвја, потоа се учиме планирање, управување и одгледување на шумите и на дивечот, користење на шумите, механизација, транспорт, изграда на шумски патишти и други шумски објекти, потоа учиме за менеджмент и организација во шумите, заштита на шумите од пожари, од шумски штетници и така натаму. Па може да се најде работа во повеќе сфери на општеството, да кажам. Значи можеме да се вработиме во Министерството за шумарство, имаме работа во шумска полиција, имаме работа во националните паркови, во јавните предпријатија кои што е Македонски шуми. Имам исто така и можности за приватно да работиме, например со расадници, со маркирање и така натаму. Здраво, јас сум Мартина Шатаровска, студент на Шумарски факултет во насока пејзажно дизајнирање. На мојот смер се учи како да се подигнуваат, како да се уредуваат зелени површини, како се подигнуваат и како се одржуваат градините, се учат малите архитектонски елементи во зелените површини и се учи како да се подобри зелената површина во Скопското градско сивило. Со мојата струка може да се работи во јавни предпријатија, како паркови и зеленило, може да се работи во приватни фирми, може да се работи во расадник за производство на садници и може да се работи во проектантско друштво да се проектираат зелени површини. Се запишав на овој смер затоа што ја сакам природата, сакам да ја подобрам, сакам да ја зачувам. Преку овој смер можам да ја покажам мојата креативност со играње преку боите и формите што природата ми ги дала, за да можам да дизајнирам убави цветни градини и површини и со секој цветен аранжман да можам да го разубавам секој дом. Здраво, јас сум Ѓорги Вивков,
втора година студент на Шумарски факултет од смер екоинженеринг и екоменеджмент. На овој смер се изучува запознавање со природата и со органскиот свет, биодиверзитетот, уредување, проектирање и управување со поројни сливови, речни сливови, деградирани земјишта, ерозивни земјишта, управување со заштитни и заштитени подрачја. После завршување на овој смер може да се работи во јавни институции, како што се Министерството за шумарство, земјоделство и водостопанство. Јавните институции кои се занимаваат со заштита на животната средина и природата, во Агенцијата за просторно планирање, во Министерството за животна средина и просторно планирање, во проектантски и консултантски фирми кои што работат во со заштита на подрачја и на животната средина. Доколку во минатото, и тоа не толку давнешно, меѓутоа речеме пред 10 на 15 години, и можеше да кажеме одредена популација средношколци или матуранти дека доаѓаат тука, претежно од гимназиски и средни школи кои што се природни науки, што значи повеќе посветени кон биологија и математика. Денеска тоа не е правило, се случува да матуранти и од, условно кажано, општествените науки бидат привлечени кон Шумарскиот факултет и слободно ќе кажам дека не се снаоѓаат ни таквите лоше на студиумот. Во моментот нудиме повеќе насоки, некои, односно 3 насоки, некои од нив може да ги сметаме за помалку инженерски од другите. Така да матуранти или средношколци дојдени од не толку силна позадина во однос на тие природни науки, сепак може да се снајдат. Ги поканувам сите оние кои се двоумат и се во размислување за запишувањето на факултет, кои се уште немаат одлучено што да се запишат. Сите оние кои сакаат да дознаат нешто повеќе за тоа што не окружува околу нас и сакаат да дознаат нешто повеќе за шумата, дека тоа не е само шума и дрва, дека во нив живеат и други живи организми и да дознаат се за она од што не штити шумата, ги поканувам да се запишат на овој факултет и да го дознаат се до тоа. Тоа беше се од Шумарскиот факултет. Кликнете subscribe за да можете да добивате нотификации за останатите факултети и останатите видеа понатака. Кликнете овдека за да ги видите претходните видеа од претходните факултети и се гледаме наскара. Чао, чао!